Ви посакувам добри дојде во емисијава Здравјето пред се. Се надевам дека веќе сте пред малите екрани бидејќи е време за совети што е добро, а што е штетно за вашето здравје. Останете овие неколку минути заедно со мене и Ева, како ќе го задржам вашето внимание. Следниот прилог следуваат навики кои ќе ви помогнат да го започнете денот на најдобар можен начин. А еве кои се тие. Без разлика дали се чувствувате како мечка која излегува од хибернација или очите ви се широко отворени и подготвени сте да го започнете денот, постојат некои работи кои треба да ги направите пред 10 часот наутро. Станува збор за неколку навики кои ги имаат најздравите луѓе и кои несомнено ќе ви помогнат да го започнете денот на најдобриот можен начин. Пијте чаша вода веднаш штом се разбудите. Пиењето вода веднаш штом ќе се разбудите го хидрира телото по спиењето, го потикнува дигестивниот систем и сите останати органски системи. Ако сакате да добиете поголем ефект, исцедете свеж лимон или јаболков оцет во водата. Не го проверувајте мобилниот по првото отворање на очите. Читањето, мејлови, проверувањето на најновите вести и се што се случило на социјалните мрежи ќе го збркаат вашиот мозок уште рано наутро. Почекајте барем еден час пред да се посветите на екраните, за да ја зголемите функцијата на вашиот мозок кој ќе стане побистар и пофокусиран. Бидете благодарни. Ако се фокусирате на она за што сте благодарни, целиот ден ќе ви биде попозитивен. Вдишате и издишате 10 пати и помислете на сите убави нешта во вашиот живот. На тој начин, на негативните мисли ќе им биде потешко да го заземат вашиот ум. Движете го телото или уште подобро вежбајте. Без разлика дали станува збор за истегнување, танцување или вежбање, ако го придвижите вашето тело уште рано наутро, ќе бидете енергични во текот на целиот ден. Одредете ги приоритетите за денот. Секое утро одредете една работа која ќе ви биде најважна и која ќе треба да ја остварите во текот на денот. Доколку можете, започнете прво со неа, па потоа извршувајте ги останатите обврски. Појадувајте здраво. Здравиот појадок ќе го потикне вашиот метаболизам и ќе ви ја даде вистинската енергија која ќе доминира со вас во текот на денот. Четкајте го јазикот. Да, добро слушнавте. Четкањето на јазикот ќе ви помогне да се ослободите од непријатниот утрински здив и е поврзано со процесот кој му треба на телото за да премине од сон до будење. Исто така, на тој начин ќе го отстраните слојот кој се таложи на јазикот и ќе можете подобро да го вкусите здравиот појадок. Слушајте ја омилената музика. Слушањето на омилената музика е уште еден одличен начин да го започнете денот успешно. Прилагодете го темпото на музиката врз основа на тоа каков ден сакате да имате. Смешкајте се додека се гледате во огледало на 30 секунди. Оваа вежба го потикнува позитивниот ментален став и е одлична за зголемување на самодовербата. Гледајте го својот среќен израз на лицето во огледалото и уверете се дека ќе го искористите денот максимално и ќе ги остварите вашите цели. Дали знаете дека бојата на јазикот може да ви даде доста информации за вашето здравје? Во следниот прилог да слушнаме за што точно се работи. Телото постојано ни испраќа сигнали кога нешто не е во ред и не функционира најдобро, но ретко кога знаеме да ги препознаеме. Јазикот не е исклучок. Според неговата боја и текстура, лесно може да заклучите дали сте совршено здрави или треба да обрнете поголемо внимание. Исплазете го јазикот пред огледало и открите кој од следниве 9 симптоми ги имате. Розов јазик како јагода. Ова е показател дека не внесувате доволно витамини. Поточно, изгледа ви недостасува витаминот B12. Во одредени случаи, розовиот јазик може да биде последица и од претерувањето со лута зачинета храна, како и недостатокот на течности. Кафеави наслаги. Изгледа баш така како што звучи и најчесто е последица од недоволна орална хигиена, често пушење цигари и честа консумација на кафе или црн чај. Обрнете повеќе внимание на хигиената.
бели наслаги. Честопати белите наслаги на јазикот се тесно поврзани со кандидата во организмот. Задолжително се препорачува консултација со лекар. Брчки на јазикот. Типично овие пукнатини или брчки се јавуваат како последица на лоша орална хигиена или инфекција. Исто така, тие може да се знак дека денталното здравје ви е на ниско ниво. Мали бели точки низ јазикот. Доколку не исчезнат за неколку недели, задолжително посетете лекар. Црвени точки и плускавици. Ова е сериозен знак за сериозни болести. Затоа е необходно инстантно да се консултирате со лекар. Чувство на печење во средината на јазикот. Често се јавува како последица на хормонален дисбаланс, посебно кај жените по менопаузата. Овој проблем мора да го решите со доктор. Исто така, може да биде реакција на несоодветна паста за заби. Следниот сигнал се малите испакнатини на јазикот. Ова ниту е необично, ниту опасно. Ако не чувствувате болка, тогаш нема за што да се грижите. Едноставно се работи за поинаква анатомија. Болни чирови. Знак на стоматитис. Болест од која патат 20% од возрастните луѓе поради пат на имунитетот и стрес. Би требало да исчезнат по 2 недели, но не е лошо да се консултирате со лекар. Кои билки се сојузници во борбата против болестите? Да слушнаме. Зачините не се само додаток во јадењето. Тие се исто така непроценлив лек за нашиот организам. Во продолжение, слушнате кои билки се сојузници во борбата против болестите и треба да ги консумирате секојдневно. Босилек. Листовите босилек содржат есенцијални масла со силни антиоксиданси и антибактериски свойства. Освен тоа, босилекот е одличен извор на железо и витамин А. Додајте го исечкан во салатите или тестенините. Жалфија. Магичната жалфија е доста позната по своите антивоспалителни дејства. Исушете ги листовите жалфија и подготвувајте од нив чај со кој ќе можете да ги ублажите тежините предизвикани од чувствително забно месо, воспалено грло или болни синуси. Додајте свежи листови жалфија во сосот со кој ќе го полиете омилениот оброк. Само бидете внимателни со количината, бидејќи овој зачин има интензивен вкус и мирис. Коријандер го потикнува исфрлањето на тешките метали од телото и му помага на црниот дроб по тој процес. Ја чисти кожата, ги ублажува кожните воспаленија и желудночните тегоби. Можете да го додадете во салати, печења и смудиња, а можете да направите и напивка од суви семки. Едноставно, прелијте ги со врела вода и оставете ги да одстојат 10 минути. Маточина. Во нашите краеви, често пред спиење се пие чај од маточина, затоа што смирува и благотворно делува на организмот и нервниот систем. Меѓутоа, ситно исечканите свежи листови маточина можете да ги додадете во овошни салати или пак во тестото за колачиња и мафини. Маточината помага во лечењето на чирови или грозница на усните, ја намалува високата температура и ја спречува главоболката. Следната чудотворна билка е Макдоносот. За одгледување Макдонос ќе ви биде потребна мала импровизирана градина на терасата или балконот. Овој зачин е одличен за имунолошкиот систем. Помага во одстранувањето на вишокот течности од телото, го лекува нервниот систем и ги зајакнува коските. Исто така е одличен освежувач на здивот. Користете го свеж во супа, орис, сос, варила или салата. Додајте го во јадењето 5 минути пред крајот на готвењето, бидејќи во текот на долготрајното изложување на високи температури губи доста лековити свойства. Следната намирница е розмарин. Содржи кофеинска и розмаринска киселина, два мокни антиоксиданси со лековито делување и е одличен извор на витамин Е. Добро ја поднесува сувата и сиромашна земја, па можете да го засадите во тегла и да го чувате на вашиот балкон без страв. Сјајно се сложува со јадењата од месо, па можете да го додадете во сите печења, а ќе биде одличен додаток на печењето со тежок зеленчук, како што е компирот или сладкиот компир. Нане или мента.
има анестетични свойства и овозможува чувство на ладење. Содржи неколку клучни витамини и минерали, но неговото најсилно свойство е антиоксидансот. Благотворно делува на варењето, ги ублажува надуеността, грчевите и тврдата столица. Ова е еден од најсестраните зачини. Секогаш садете го во посебна саксија, одвоено од другите билки, бидејќи е доста наметлив и агресивен, односно многу брзо расте. Додајте го во овошни салати, посипете го со него сладоледот, додајте го во смудињата и напивките. Листовите можете да ги исушите и од нив да приготвувате и чај, кој е еден од омилените. Кога сме гладни, односно кога имаме празен желудник, често знаеме да постигнеме похрана која не е најдобар избор за нас. Па затоа, во следниот прилог, неколку намирници кои не треба да ги консумирате на празен желудник. Кога сме гладни, односно имаме празен желудник, знаеме да посегнеме по храна која не е најдобар избор, бидејќи одредени намирници се штетни кога ги консумираме на празен желудник. На овој начин, само дополнително го надразнуваме желудникот и го отежнуваме неговото правилно функционирање. За да ја избегнете ваквата грешка, обидете се да не ги консумирате следниве намирници кога желудникот ви е празен. Лиснато тесто. Храната која содржи квасец ја иритира слузокожата на желудникот и може да предизвика надуеност. Благо. Шекерот го зголемува нивото на инсулин, со што значително се зголемува притисокот врз панкреасот, кој само што се разбудил. Навиката да се консумира благо на празен желудник може да доведе до развој на диабетес. Јогурт и други ферментирани млечни производи. Кога пиеме јогурт на празен желудник, хлороводородната киселина, која се создава во желудникот, ги убива бактериите и млечните киселини. На овој начин, со пиењето јогурт наутро, воопшто нема да му помогнете на вашиот организам. Круши. Природните влакна на крушите може да и наштетат на осетливата мембрана на желудникот кога тој е празен. Домати. Доматите содржат голема количина танинова киселина, која ја зголемува киселоста на желудникот, што може да доведе до создавање на чир на желудникот. Свежи краставици и друг зеленчук. Сировиот зеленчук е богат со аминокиселини. Меѓутоа, тој може да предизвика и киселини, надуеност и болки во стомакот, особено кога се консумира на празен стомак. Банани. Внесувањето на банани на празен желудник го зголемува нивото на магнезиум во крвта, што може да биде штетно за срцето. Лути зачини. Зачинетата храна може да ја оштети или надразни слузокожата на желудникот, но и да го зголеми создавањето на желудочна киселина. Тоа пак може да доведе до развој на здравствени компликации во дигестивниот систем. Ладни газирани пијалаци. Пиењето ладна газирана вода наутро може да ја оштети слузокожата на желудникот и да го намали протокот на крв во стомакот. Како резултат на тоа, храната се вари многу побавно. Цитрусно овошје. Цитрусното овошје содржи овошни киселини, кои доколку ги внесете на празен желудник, може да предизвикаат горушица и да го зголемат ризикот од гастритис и чир на желудникот. Еве како можете да си помогнете во случај кога ќе се прејадете. На сите ни се има случано да ја изгубиме самоконтролата пред трпеза полна со вкусни деликатеси и потоа да се соочиме со физичките последици од прејадувањето. Особено сега за време на празниците, кога масите се преполни со јадења во текот на целиот ден. Многу лесно може да се случи да претирате со храната. Што можете да направите веднаш? Џвакајте ѓумбир или напијте се чај од ѓумбир. Докажано е дека ѓумбирот е ефективен природен лек при нагони за повраќање, гасови, подуеност и стандардна болка во стомакот. За најбрзи резултати, едноставно земете парче ѓумбир и џвакајте го.
Доколку не можете да го поднесите силниот вкус на ѓумбирот, не мора да го консумирате сиров, туку направете си чај од него. Почестете се со чај од нане. Нашите баби и мајки имаа право. Чајот од нане е спасител при болки во стомакот, подуеност и грчеви. Или пак, чај од камилица. Ако не ви се допаѓа чајот од нане, можете да го замените со чај од камилица. Смирувачкото дејство на камилицата ќе ве релаксира и вас и вашиот стомак. Одете на прошетка. Не легнувајте веднаш по обилниот оброк. Победете ја потребата за мразеливо излежување и одете на лежерна прошетка. Движењето ќе му помогне на телото полесно и побрзо да се справи со консумираната храна. Што да правите ден потоа, доколку се уште се чувствувате прејадено? Започнете го денот со вода со лимон. Во една чаша со млака вода, исцедете еден лимон и испијте течноста. Оваа мешавина го подобрува варењето на храната и може да ви помогне доколку сте подуени. Никако не го прескокнувајте појадокот. Утрото по прејадување, веројатно ќе си помислите дека е подобро да го прескокнете појадокот. Но, се препорачува задолжително да јадете нешто лесно, како банана, јогурт, печено лепче со тенок слој путерот, кикиритки или мед, јаболко и слично. Не се казнувајте себе си со гладување, бидејќи ако го прескокнете појадокот, голема е веројатноста повторно да претирате со храната подоцна во денот. Испијте најмалку 8 до 10 чаши вода, за да му помогнете на телото да се справи со вишокот внесена храна. Бегајте подалеку од солта, затоа што солта го потикнува телото да задржува повеќе вода, па уште повеќе ќе се чувствувате подуено. Ако ви се грицка, посегнете по несолени ореви, бадеми или пак пуканки. И тој ден јадете бел ориз за ручек. Белиот ориз лесно се вари во организмот, го смирува стомакот и е особено полезен доколку имате диареја, што често се случува по прејадувањето. Ова е последниот прилог за денешнава емисија Здравјето пред се. Ве оставам во добро расположение и се гледаме утре. Ве поздравувам, пријатно!